Крај на прошетките и џогирањето во Централ Парк во Њујорк, кризата со коронавирусот на нјујорчаните прво им ја одзеде слободата за движење, а сега омилениот парк се претвора во голема полска болница. На источната страна на паркот, свртен кон болницата Маунт Синај, ки има 14 чатори со 68 кревети, ки има интензивна нега со респиратори. Пациентите ќе бидат згрижени од тим лекари и медицински сестри кои веќе им помагале на заразените со ебола во Западна Африка, пренесува Њујорк Пост. Повеќе од една петина од вкупно заболените пациенти во светот се во САД и во Њујорк. Председателот Доналд Трамп рече дека доколку починат 100.000 луѓе, тоа ќе биде добро завршена работа за лекарите, објаснувајќи и на нацијата дека врвот на заболени допрва пристига. On Easter we probably that could be the peak number of deaths before it starts coming down. No, that was aspirational. We had an aspiration of Easter, but when you hear these kind of numbers and you hear the potential travesty, we don't want to do anything where Државите во светот ги заоструваат мерките против COVID-19. Повеќе од 3,3 милиарди или 43% од вкупното население на планетата Земја се наоѓа во домашен карантин. Од денеска Русија ги затвори границите, а Москва замена во строг карантин. Рускиот премиер бара иста мерка за цела држава. Во Европа стивнува, но не болеста, туку животот и секојдневието. Италија стана непрепознатлива откако во земјата повеќе од 90.000 луѓе се заразени со COVID-19 за помалку од 8 недели, а за граѓаните се воведени строги мерки на карантин кои личат на куќен притвор со цел да се спречи ширењето на вирусот. Во Италија улиците се пусти и затворени, но продавниците за храна работат постојано. Вработените во маркетите за прв пат се пожалија дека не можат да издржат, а реагираа дека после лекарите тие се на удар од можноста за зараза. Sono sempre stati considerati poco i lavoratori della grande distribuzione. Di colpo si sono trovati, no, sulle spalle una responsabilità enorme. C'è un servizio essenziale e vorrebbero essere considerati più per il servizio che danno e chiedono poco, chiedono di riposare. Нема барови и ресторанти низ Италија, а тишината единствено ја парат звуците на амбулантните возила и полицијата. Владата во Шпанија, пак која се соочува со енормен раст на заболени и починати, одлучи на работниците кои не се дел од главните стопански гранки да останат дома најмалку до 9 април. Шпанија се надева дека строгите мерки ќе го намалат ширењето на болеста COVID-19.